ВМРО ДПМН мора да одлучи дали тоа што го зборува по амбасади, дајте ни власт и безусловно ќе го промениме уставот, ќе го каже и пред народот. Односно, дали ги лажат амбасадите или го лажат народот. На сите институции во државата е да го унапредат работењето. Меѓутоа, на сите институции, вклучително парламентот, кој што треба да ги гласа реформските закони во делот на правосудството и владењето на правото, а не да бидат блокирани со месеци и веќе со години ќе стане од страна на опозицијата, блокирани заради блокада. Второ, правосудните органи да го унапредат своето работење, својата транспарентност, бидејќи тие се независни од владата. Тие имаат буџет кој што владата го определува, меѓутоа тие управуваат со него и управуваат со своите процеси и секако владата преку институциите кои што ги има да го унапредува владењето на правото и борбата против криминалот и корупцијата. Сите овие институции, кога ќе го унапредат своето работење, до ниво на поединец, тогаш ќе видите како извештаите ќе покажуваат подобри резултати за Северна Македонија.